Новолијата Атлетик имаше перфектна есенска полусезона со 11 победи од толку натпревари, при што тимот од Скопје има максимални 22 бодови на своето конто и како прв фаворит целиком влез во ракометната елита на Македонија во женска конкуренција. На делба на второто место се Ѓорче Петров 2 и тимот на Овче Поле од Свети Николе со учинок од осум победи, три порази, односно имаат по 16 бодови. Но тимот од Свети Николе може да се пофали со најдобар стрелец во првата ракометна лига во женска конкуренција. Анастасија Сентовска во дресот на Овче Поле постигна неверојатни 104 гола и практично има речиси двојна разлика во однос на Анастасија Јовановска, која за Деспина постигна 65 гола, а пак Елена Вучевска, која исто така настапа за Овче Поле, постигна 63 гола и се наоѓа на третото место на листата на најдобри стрелци. Токму тимот на Деспина е на четвртото место со 12 бодови, а потоа следуваат екипите со едноцифрен број на бодови. Стружанка е пета со осум бодови, тимот на Ехона е шести со четири бодови, а на Ното оваа есен заврши шампион како единствен тим кој нанижа 11 порази на толку натпревари и со тоа практично нема бодови. Како што е познато, првопласираниот тим од Прва лига има директен влез во Суперлигата за сезона 2026-2027, додека пак второпласираниот тим игра бара за можен влез во елитата со Суперлигашот кој ќе заврши на седмото место, односно на претпоследното место во Суперлигата.